Поштуван колега, повеќе од јасно е дека, впрочем, не кажавте ништо ново зашто ние претходно не алармиравна. Овие 6 дена, впрочем, само уште еднаш се потврдува тоа што често пати го велам, дека Македонија е длабоко навлезена во една партократија, односно каде што државните интереси се подредени на партиските, државата и народот е заложник на партиските и бизнис интересите на парламентарното мнозинство. Ние овие 6 дена, наместо да дебатираме и дискутираме за интереси кои што се, или пакет мерки кои што ќе бидат во интерес на граѓаните, на социјално ранливите категории, на бизнис заедницата или стопанството, ние дискутираме за Пазар 3 коалицијата. И верувајте, кога имате една ваква коалиција, само уште еднаш се потврдува дека не можеме да се надеваме на никаков реформски или пак далеку од европски пат. И дека ова што го говоревме ние, не само ВМРО ДПМН со коалицијата, е потврдено и во европските извештаи. Неверојатно е како се злоупотребува европската интеграција толку лесно од страна на парламентарното мнозинство, кое што милува да се нарекува прогресивна влада. Меѓутоа, не само ВМРО, туку и Европската комисија ве демантира со тоа што ве оценува со најслаба оцена во целиот овој изминат период. Знам дека не сакаат колегите од парламентарното мнозинство да ги слушнаат бројките или пак да ги слушнат реалните факти, што е тоа нотирано во извештаите, но јас морам да ги повторам заради тоа што благодарение само и исклучиво на нив, во недостаток на реформи, евроскептицизмот расте. Затоа не го заслужуваат и приоритетот на европска влада или прогресивна влада. Тоа подразбира реформи во правосудството и јавното обвинителство. Тоа значи борба во корупцијата, односно со корупцијата, а не заштита на тесно партиските бизнес интереси на оваа влада. Имено Европската комисија ја оценува оваа влада на СДСМ со најниска оцена дури од 1,6. 1,6. Највисоката оцена Република Македонија добива во времето на владата на ВМРО ДПМН и тоа во 2011 со оцена 2,53. Затоа замолувам, кога говорите за европска интеграција, прво да се подсетите дали воопшто успеавте да испорачате никакви реформи, но еве го одговорот и тоа не од нас како ВМРО ДПМН, туку од Европската комисија и во извештајот, или пак ако повеќе милувате, од анализата на парламентарниот институт ќе видите целата хронологија. Ви благодарам.